На пат за Витлеем. Јосиф, мажот неизин, бидејќи беше праведен и не сакаше да ја изложи на срам, реши тајно да ја отпушти. Јосиф стои пред една од најтешките внатрешни борби запишани во Евангелието. Тој е праведен човек, верен на законот, но истовремено и милостив. Пред него е поставен предизвик што и самиот не го разбира. Неговиот разум му предлага разумно решение. Сакаше тајно да ја отпушти, да ја заштити од срам, а и себе си од страдање. Тоа некако изгледа човечки сосема исправно. Но Бог влегува во неговиот живот со зборовите на ангелот кој не му објаснува се, но едноставно му вели не бој се. Јосиф е повикан да ја напушти сигурноста на своите пресметки и да тргне по патот на верата, пат на неизвестност, но и на послушност. Со тоа што ја прима Марија, ја прима и Божјата волја и станува чувар на таинството на воплотението. Во оваа борба го препознавам и собствениот живот. Колку често стоиме пред ситуации што и самите не ги разбираме. Колку пати би сакале тајно да се повлечеме, да не ризикуваме, да не веруваме премногу. Дужитниот после повикува да учиме од Јосиф, да му дадеме простор на Бог да ни проговори, дури и кога нема се да ни биде јасно. Но доволно е да му веруваме и да го слушаме, да му се препуштиме на неговото водство. Запрашај се, од што се плашиш? Што е она поврзано со верата што го одложуваш, затоа што бараш сигурност? Како Јосиф, прифати ја Божјата волја со доверба. Отвори му место на Христос во твојот живот и тргни по патот на верата, зашто токму тогаш се раѓа вистинскиот Бого младенецот. На пат за Витлеем.